Малите заедници во државата се анулирани и за нив принципот на правична и соодветна застапеност не важи. Тврдиме дека сме мултикултурно и мултиетничко општество, а СДСМ не турка во бинационална држава, што е катастрофално решение, рече професорката Гордана Силјановска-Давкова, кандидатка за претседателка на ВМРО-ДПМНЕ на вечерашниот митинг во Радовиш. Дури и во науката велиме, бинационалната држава преку босанизација може да доведе до кипаризација, ама тие не се свесни за тоа. Не посегаат по заштита на Турците, на Ромите, на Власите, на Бошњаците, на Србите, зашто тие треба да создадат еден амбиент на умереност, граѓански амбиент, амбиент во кој што во прашањата за културниот идентитет нема да има надгласување, но тоа не е така. Лидерот на ВМРО-ДПМНЕ Христијан Мицкоски за обвинувањата од СДСМ дека водат кампања за парламентарни, а не за претседателски избори, рече дека тие се различни од нив, бидејќи секоја мисла им била насочена кон тоа што добро да се направи за народот и татковината. СДСМ пак нуделе иднина со вреќа пари, додека тие нуделе светла иднина со достоинствена и честита држава. Ние, господа од врхушката на СДСМ, ние сме различни од вас по многу основи. Ние легнуваме со последна мисла за Македонија. Ние се будиме со прва мисла за Македонија, додека вие на татковината и народот мислите од избори на избори, а после тоа го заборавате и татковината и народот. Мицкоски им порача на политичките противници дека имале проблем со себе, а тие единствено имале проблем со нив, и затоа на 21 април и на 5 мај ќе направиле коалиција со народот, на која ќе покажат каква иднина и држава сакаат. Вечерва ВМРО-ДПМНЕ одржа митинг и во Струмица.